Светите 15 маченици пострадале во првите векови на христијанството за време на прогоните. Нивните мошти исчезнуваат од средновековна Струмица, добар дел од моштите уште во 9. век. На дел од мачениците, непосредно после Моравската мисија, се носат во новоформираната Брегалничка епархија и се пренесуваат во катедралниот храм кој што им е посветен токму нив. Она што денес имаме како остаток од моштите на светите 15 е една рака за која се претпоставува дека е на светиот маченик Петар, која што во виорот на балканските конфликти, на војните, била пренесена од тука во Солун, во еден солунски храм, па после тоа, непосредно после балканските војни, е пренесена во Кукуш, каде што се наоѓа до ден денес.